jsem spomínal už nič. Tady smrtel mogu potreškovat životu. Tady ta ima i od ono što to i nema. Tady i vo smrt da sunuvaš i se budiš. Ili sun ti beše samo ovoj život. Tako. Оти јас ти запалив свеќа најгорка. Да не бъдеш во одежната светлина. Да не се сукаш по дълбоки димници. Песната ја знам многу одамна и навистина многу ја сакам, инаку настапив со песната на Петремо Андреевски, кој ми е омилен македонски автор, се вика ти направи едно што се прави еднаш. И кога професорот ми соопшти дека сака јас да настапувам оваа година на надпреварот, јас веќе ја имав песната и ја имав одбрано и знаев со која ќе одам. Му ја кажав, му се допадна и почнавме да ја спремаме некаде, мислам, негде околу мај. Така некако мај-јуни, работевме редовно, се гледавме и во летото, правевме проби и Ана Приварот беше сега на 25 октомври. Во песната се работи за личност која што е почината и преку песна и се обраќам неа. Мислам, мене многу ме допираше песната затоа што имам личност која што ми недостасува и која што сакам да ја прашувам истите прашања што ги поставува и авторот во песната и навистина ја чувствував премногу.
Значи фестивалот ова беше седма година како се одржува и како минува времето станува се посериозен и посериозен, затоа што доаѓаат актери кои што се навистина големи актери во Србија, кои што се во жири. И едно од работите што ми беше многу драга е тоа што се дружевме многу, излегувавме заедно и дури не се ни чувствуваше некоја конкуренција, единственото, мислам, ние се дружевме и навистина не гледавме кој ќе победи, туку го оставивме тоа на жирито да си го заврши. И покрај тоа што јас победив, навистина чувствував дека на сите колеги им беше драго и заедно славевме, се радувавме на мојата награда. Исто ми е многу мило што запознав многу колеги од другите држави со кои што знам, мислам, се надевам дека ќе соработувам подоцна, со кои што ќе се дружам понатаму и така. Јас заедно со мојата другарка и колежка Јоана отидовме во Прибој на фестивалот. Си поминавме одлично. Најпрво се запознавме со многу луѓе, студенти наши и едни колеги од останатите академии од регионов. Босна, Србија, исто така од Приштина. Стигнавме нови контакти, многу се здруживме и разменивме некои работи, вежби, може би начин на работа кој што секој поединечно ги работи на својата академија. Она што ми остави впечаток е тоа присуството на работилницата. Имавме работилница, карактеризација на стих под раководство на Душан Матејич. Исто така гледавме представи. Секоја вечер имавме по една или по две представи. Присуствувавме на три монодрами и останатите представи беа некој од Сараево, некој од Југословенско драмско позориште. Си поминавме преубаво и така. Па, се радувам секако што Јоана победи на фестивалот во Прибој. Инаку ние секако три пати бевме во врвот, во голема можност да победиме. Еднашка со Чедомир од Куманово, кој беше прогласен и од публиката и од победничката таа година, само за еден бот, нели, за вистински победник. Тогаш и држав семинар за стратегиите, како да го кажеме, односно принципот на работа во македонската говорна школа, од антиката до денес. И со Сандра Танчева исто имаме сведоштво, тоа беше исто така една добра песна која носеше силна порака и многу чувствено ја издржа минатата година, дека публиката, кој жирито гласало, викала уа. Тоа ни го кажа Ема, незината колешка, која исто така беше на фестивалот. Значи, македонската говорна школа секогаш оставаше добар впечаток во Прибој. Прибој е поетски град, бидејќи таму и во времето на поранешна Југославија се случувале големи поетски манифестации, тие ги познаваа поголем број македонски поети. И прибојската публика е она што таа го сеќава, што го има во македонскиот јазик, а тоа се оние Хомерови дактили. Значи, ритамот на македонската поезија е дактилот, раниот Хомеров јазик, нели, кој ги има во Илијадата на Хомер. Во српскиот јазик, например, е својствен трохеот, додека во јазиците на околните наши соседи поприлега јамбот во албанскиот и во бугарскиот, што е Шекспиров ритам, а ние зборуваме за еден леви и десни дактили, што се обредни метрички стапки и кои ја даваат таа духовна сила по македонската поезија. Значи, Јован, оваа година работевме еден период од мај таму некаде до октомври, до заминувањето. Избра песна во која доста длабоко чувствено влезе и сега работевме на тој нов стадиум, степен духовно зборување. Значи, духовно зборување, повисок степен. Тешко е да му објасниш на некој кој театарот го разбира само телесно што е тоа духовно зборување. Па, например, ете обредните метрички стапки, левите и десните дактили служеле за исцелување, за одврзување, за врзување во раната антика, а секако ја имаме и она позната сроченица за театарот, дека театарот има исцелителна природа, за некој тоа денеска е комплетно неразбирливо. Со оваа победа на сценски говор и Јоана Спасиш на фестивалот во Прибој, им ја честитам 50 годишнината на факултетот. Му ја честитам. И на сите колеги им ја честитам 50 годишнината на Факултетот за драмски уметности и секако
Сам на себе си си честитам 35 години како сум на ФЕДЕ, од студент, демонстратор, помлад асистент до денеска. Ние имавме прва генерална проба, кога настапувавме само пред комисијата, затоа што не сакаше комисијата да не слушне само еднаш и од едно слушање да оформи мислење за тоа како се ме настапила. Првиот пат пробувавме само пред нив, а вториот пат беше пред публика, кога ни ги дава оценките, така што веројатно тие имали некоја слика како со која песна настапуваме и како можеме да се покажеме, но сепак финалните резултати беа од тоа како ќе се покажеме пред публика. Искрено не очекував дека ќе победам. Мислев дека ќе победат некои други колеги и затоа што не бев ништо многу задоволна од тоа како поминав на генералната проба, си реков дека ќе излезам на сцена и ќе го кажам текстот, ќе кажам песната за себе и за човекот кому му се обраќам. И навистина не очекував да добијам толку високи оценки, добив 3 десетки и 2 деветки. И интересно беше тоа што јас бев предпоследна и веќе се знаеше претходните кои оценки ги има, така што јас кога излегов има високи оценки, после мене имаше само уште една колешка која што дури ме кажа дека откако слушнала колку високи оценки имам, не сакала дури ни да излезе, така што кога ги добив оценките веќе знаев дека имам победено, не верував, се дури не ми ја дадоа наградата, навистина не верував. Ми беше едно од најубавите впечатоци ми беше тоа што излезе професорот Радован Кнежевич да ме прогласи за победник, рече дека победник на овогодишниот фестивал е македонско девојче. Излегов, се поклонував, имаше долг аплауз и потоа ми пеа сите колеги македонско девојче на сцена. Па јас поезијата ја сакам премногу и навистина многу сакам да зборувам поезија и оваа награда знам дека ми е поттик за понатаму да работам повеќе поезија затоа што навистина чувствувам дека ми лежи некако и драга ми е. А во врска со песната навистина многу сакав да ја зборувам и знам дека ќе продолжам да ја зборувам, навистина ми е многу драга и блиска и некако така буквално ги искажувам моите чувства кои што ги има во мене и константно ми се вртат прашањата што ги има во песната. Мислам дека оваа песна која што јас ја работев за фестивалот беше љубов на прв поглед. Јас кога ја прочитав првпат, навистина многу ми се допадна и беше предност оваа година што јас имав право сама да си одберам поезијата, односно што професорот ми даде можност. А од друга страна, сепак, мислам, често се случува нели да добиеме текстови кои што не секогаш ги ни се допаѓаат и не секогаш ги разбираме, но тоа е и едно од убавините на нашата професија да го говориме текстот кој што не сме го напишале ние и сепак да најдеме нешто за кое што ќе се фатиме и ќе се пронајдеме во текстот, да најдеме заеднички јазик со текстот и навистина да го изиграме тоа и да го почувствуваме тоа што некој друг го напиша. Додека се одвиваше над преварот, јас бев во публика, во првите борбени редови, и на својот мобилен телефон водов список за секој надпреварувач колку поени освоил. Јована беше предпоследна, и кога во джирито ги крена останатите 2 десетки, всушност 3 десетки вкупно, јас не знаев каде се наоѓам и бев премногу возбуден и не знам што се случува. Веќе ми беше се јасно, ама реков мајде ќе почекаме до крајот, додека не се добија таа диплома и признание, до тогаш ништо. Откако ги сообщија резултатите, јас само снимав со својот телефон и откако рекоа дека Јована е победник, тоа делчам на мојот телефон јас го немам. Бидејќи од возбуда сум го исклучила телефонот, и не знав каде се наоѓам, само гледав што е можно побрзо да излезам на сцена и да си окушнем другарката. Значи има текстови кои се духовни, пророчки, како ги нарекувам, например Шекспир, кој е толкување на Библијата во таа јамска структура, Достоевски, комплетната античка македонска драма Еврипид, Софокле, Ескин зборува за односот на човекот и Бог. Значи македонската говорна школа и Македонија е земја на словата. Ескин и Исократ, представници на македонската партија во Атина, се најдобрите говорници оратори во античка Македонија, заедно со Демостен, син Демостенов Пајаниец од Пајонија, како што кажува самото име, нивните беседи се познати, Аристотел, царскиот македонски лекар, нели е поставува основата на доброто говорништво, јасност, непосредност, отвореност, чувствена структура,
Дури и вежбите Аристотеловиот круг што ги работиме на факултетот со старата античка македонска говорна школа, Македонија е земја на словата и ние имаме обврски, затоа секој втор тука пишува и зборува поезија. Апостол Павле доаѓа во Македонија, духовното Божјото слово да се шири низ неа, Свети Кирил и Методија, Свети Климент и Наум, глаголицата, кирилицата, духовни војни на Исуса Христа, словото е во Бог и затоа ние го имаме тој духовен момент. Дури во Хомер има некои предскажувања, во драмите кои ги играв со театарот, секогаш ги има тој предскажувачки духовен момент. Значи, оваа песна, ти направи едно што се прави една, што е зборува Јована на Петре Мандреевски, има духовен слој, духовна сила и повеќето од текстовите што ги работиме на сценски говор се духовни. Сердарот, македонската народна поезија, Свето писмо во прва година, чувствен расказ кој гледам да има духовна сила, Шекспир, Илијадата, која е практично космогонија, теогонија, нешто што е Библијата денеска за христијаните, тоа е Илијадата за античкиот свет. Значи има духовен слој. Ова песна ти направи едно нешто што се прави еднаш, дури и самата Јована го разбира. Работевме на тој духовен момент. Има зборува за невидливиот свет, за животот после смртта, за видливото и невидливото, за минливото и вечното, за љубовта, за победата на животот на смртта. Таа ја имаше чувствено во тело дојде на песната и доста разговарав, ми давав примери и навлезе во таа песна и се додржа. Нормално, по принципот на Еврипид, Deus ex machina, на почетокот и на крајот на представата да го повикаме Господ. Јас дури мислам дека се сеќавам дека е благослов и реков Исус, нека ти даде сила да го кажеш тоа како што треба, да биде тоа живо слово, да ги допре сите оние. И дете пет луѓе гласаат од сосема друго говорно подрачје, добива десетки од професорот од Белград кој ретко дава десетки. Ете тоа е тоа, слава му на Господа, победивме, нели? Кој се фали со Господа се фали. Сценски говор, македонската говорна школа ја оправда својата повековековна традиција на зборување, пишување, поезија, славење и играње театар. Чувствам да се победија многу убаво, јас се уште не верувам и исто е едно од работите кои што многу ме радуваат е тоа што моите колеги, особено оние кои што ми се од класата, навистина се радуваат заедно со мене исто како јас што се радувам. А интересно беше исто тоа што јас настапував со песна на македонски, сите други кои што настапуваа на српски, на црногорски и така. И баш на сите откако победив им кажав дека ми е криво што не ја разбрале песната затоа што песната е многу убава. И баш ги прашував тие што ме слушале во публика за што сум зборувала, никој не погоди, сите ми зборуваа дека сум зборувала за татковината, дека била патриотска песната, дека била љубовна, но едно од најважните работи е тоа што тие ја почувствувале мојата емоција и дури сакав да им ја преведам песната, да им кажам што сум зборувала затоа што навистина многу ја сакам. А тие ритмичката структура на чувството, на мислата и на начинот со кој со гласот се излегува од тебе внатре го доживува. Да. Ние имаме исто искуство кога беше една година со Христијан Поп Симонов, директорот на музеот во Прибој ми рече: „Јавој, овој мали, не разумен све, вика, али кога почне вика да зборува, ми доаѓаат намовнувања.“ Значи се сеќава ритмичката структура, дека песната е совладана, дека игра во тебе, тоа е битно. Уф, кој е најубавиот дел од таа песна? Па, искрено, не сум сигурна колку можам да издвојам. Песната цела градира и мислам дека една од највпечатливите е стихот и уште да ми кажеш каде да се чекаме. Како и каде да се причекаме. Односно, јас му се обраќам на мртвиот, кога ќе отидам јас таму на тој свет, како јас и тој ќе се причекаме. Па тоа е таа убавина во тоа, е духовниот слој во оваа песна. Да. Има некои песни кои се само раскажувачки и телесни. Да. Ова има духовна димензија. Да. Зборува за оно што ние не го знаеме, не го гледаме, духовниот свет, само пречувствуваме и тоа е тоа што ја воздига практично едно повисоко ниво. Порака за другите што ќе одат на фестивалот. Па, мислам дека една од предностите е тоа што тие не го разбираат нашиот јазик, но сепак се ќаваат. И тоа ми е навистина многу фасцинантно што тие навистина чувствуваат тоа што сум кажала и покрај тоа што ништо не имаат разберено што сум зборувала. Мислам дека мојата победа е некој поттик за следните колеги да поверуваат дека е можно да се победи покрај тоа што сум слушала претходно дека победуваат само од Србија, не знам студенти од Белград.
Белград. Од Белград генерално, еве, јас го скршив мразот и мислам дека и колегите кои што се помлади од мене и кои што ќе одат на фестивалот имаат големи можности да победат, само треба да работат доволно. За наредните кои што би одале на овој фестивал, имам само еден совет, а тоа е да одат и да се покажат во најдобро светло. Ова може би ќе звучи како клише, ама навистина не е битно дали ќе се победи. Тие неколку дена дружба, искуства, работилницата, тоа е на многу ново поглавје во нашите академски животи и книги, така наречени. Ние искрено отидовме без очекувања. И тоа беше и мојот совет на Јована после генералната проба. И реков само, пушти се и покажи се во најдобро светло. А на крајот испана дека, ствари, Македонија победи. Така да отидете, дружете се, разменувајте искуства и покажете се во најдобро светло. И оно што се обидувам сега на Факултетот за драмски уметности, да дојдам на едно повисоко ниво, духовно зборување. Значи, зборувам и текстови од Библијата. И тој што е отворен во срцето може да разбере што значи живо слово, она што Библијата го нарекува и словото стана тело и се всели во нас, полно со благодат и вистина. Тоа е она што актерот го прави, зема текст, го напишал друг и треба да го телотвори, да оживее во него. И зборувам за духовната димензија на зборот и рече Бог нека биде светлина. Аристотел вели заменската форма на зборот е светлина, нели пророчки. Дека словото кое се изговара има патека каде почнува и каде завршува, неговото телотворување и материализација. И затоа се обидувам да им го објаснам принципот на Еврипид, Deus en Machina, значи гневот о Божице спејго, така почнува Илијадата, принципот на Еврипид на почетокот и на крајот на представата да се повика Бог, така добиваш духовна сила и сето она што го играш потоа да не се случува во твојот живот. Бидејќи добрите актери разбираат дека тоа што го играте, ентитетите по извесен период се материализираат, кој како ќе го отвори своето срце и ќе го прифати. Значи, Макијавели го има тоа објаснето на еден попрост начин, стопати повторена лага станува вистина. Значи, ви колку и да повторувате одреден текст стопати, тој станува вистина внатре во вас и почнувате да го живеете и да се отелотворува. И затоа тој принцип антички македонски Deus en Machina. На почетокот го повикува Бог да игра со него и на крајот се што играл да не му се случува во неговиот живот ја дава таа духовна димензија и сила на зборувањето. Да не заборавиме, телото без дух е мртво, вели Библијата, и театарот без дух е мртов, и тоа е само еден телесен театар, имитирачки можете да рипате, да скокате, како некои неандерталци, мислите дека нешто менувате, а тоа се случува само на телесно ниво. Ние зборуваме за духовен принцип, играње во духот. Значи, човекот може да се движи физички како животните, но може и да се движи и духовно. Тоа е патека кон Бога, како што и Питер Брук го има кажано дека актерството е пат кон Бога. Мојот лелек нема лек за заздравување. Како и гласот твој по кој ти ги познавам зборовите. Барем некако да можеше да подстанеш и да ми го дадеш лицето да го поносам. Со твоите очи да видам, да се видам. И со твојата уста малку да позборувам. Да ми каже се што имам и што имаш. Дали смртта е многу потешка од животот? Дали таа има и од она што тој нема? Дали и во смртта сонуваш и се будиш? Или сон ти беше само овој живот? Вамо. Оти јас ти запалив свеќа најголема. Да не појдеш без овдешната светлина. Да не се сопкаш под лабоки тимници. И ти ја отпетлав сета облека. И кошулата, и јелекот, и палтото, и палиската. За да ни ти биде заплетена душата во мртвото тело. Поколу мразитата. За се невидливо што стои во видливото. И ти ги одврзав часовникот, редникот, ножот и ножицата, за да не ти биде подврзан патот само за земјата, за вечната куќа. Ти направи едно што се прави еднаш.
се што фалеше го исфрли од употреба. А јас сакам само да те викнам и да ми кажеш. Дали таму Господ е поблиску или подалеку? Дали таму гледаш ние што не гледаме? Дали ти не слушаш, а ние тебе не можеме? Се што фалеше го исфрли од употреба. А јас сакам само да те викнам и да ми кажеш. Дали таму Господ е поблиску или подалеку? Дали таму гледаш ние што не гледаме? Дали ти не слушаш, а ние тебе не можеме? Дали и таму е поделена нашата татковина? Дали таму најде да се смешаш со луѓе? Или само смртта по смртта ти остана? Дали душата веќе ти се гнаси од телото што беше низино? И лице, и облека? И уште да ми кажеш, кај да се чекаме? Како? И каде да се причекаме? Ни една мисла не ми влегува во зборот. Ми се враќа назад, се откажува од него. Колку е тажно се да думаш, да паметиш, а веќе на ништо да не можеш да се сетиш. Себина, и со твојата уста малку да го зборува. Да ми кажеш се што не можеш да имаш. Дали смртта е многу потешка од живота? Дали таа има и од оно што тој нема? Дали и во смртта сонуваш и се будиш? Или сон ти беше само овој живот? Ваку. Оти јас ти запалив свеќа најгорка. Да не бидеш во одеждата светлина. Да не се сукаш по валок и темница.